Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Шампионот тато прасе. Пепа и нејзиното семејство гледаат спорт на телевизија. Тој скок во далечина, постигнат е нов светски рекорд. Мамо, а што е тоа светски рекорд? Тоа значи дека си најдобар во светот во нешто. Тогаш ти си шампион и твоето име се запишува во книга. Ова се шампионите во трчање, скокање, пливање. Камо да беше и ти запишан во книгата, тато. И јас сум запишан во книгата. Не! Да, тато прасе е шампион во скокање во калливи вирчиња. Вау! Сѐ уште никој не ме надминал. Мислам дека и никој нема. Следниот настан е скокање во бара. Тоа беше многу силно прскање. Всушност, мислам, да, да, тоа е нов светски рекорд. Оу. Тато, ти веќе не си шампион. Сите ќе бидат тажни. Хо-хо-хо. Мислам дека тие имаат многу поважни работи за кои се грижат, Пепа. Тато прасе, ти веќе не си светски рекордер. Сите сакаат повторно да бидеш шампион. Важно е. Вистина? Да, да, да. Добро, ќе го сторам тоа. Утре. Ура! Но ќе треба повторно да тренирам скокање во калливи бари. Секој знае како да скокне во калливо вирче, тато. Да, но секој не е шампион, Пепа. Тато прасе е вистински мајстор. Тато, дали сега ќе вежбаш скокање нагоре и надолу? Не, Пепа. Мора да се соединам со барата. Што? За да скокнам во барата, мора да мислам како барата. А дали треба да трчаш? Не. Дали треба да вежбаш склекови? Не. Треба да спијам и да сонувам за барите. Дојде денот за изведување на големиот скок во бара, тато прасе го носи својот дрес за скокање во бара. Не можам да ги најдам моите златни чизми. О, му ги дадов тие стари чизми на дедо за работа во градината. Моите златни чизми, за среќа, да се употребуваат како градинарски чизми. Имаш други чизми. Не е исто. Здраво! Дедо, се сеќаваш ли на оние стари чизми што ти ги дадов? А, да. Му требаат на тато прасе веднаш. Дали си ги побарал? А, тие беа полеани со вода. Дедо прасе насадил домати во чизмите, за среќа на тато прасе. Ни требаат за скокање во калливо вирче. И тоа денеска. Во ред, ќе се сретнеме таму. Сите дојдоа да го гледаат скокањето во бара на тато прасе. Ве молам, поздравете го вашиот пријател и мој, господин Компирко. Ура! Среќно, тато прасе, но каде се твоите чизми, за среќа? Еве ги! Ти благодарам, дедо прасе. Ми мирисаат на домати. А сега, скокот во бара на тато прасе. Тато прасе размислува. Подготвен? Тргнуваш? Сега! Мора да се поврзам со барата. Морам да мислам како барата. Уа! Барата ја снема! Барата се истури врз сите нас. Тато прасе се соедини со барата. Сите се соединија со барата. Тоа е нов светски рекорд! Ура! Ура! Шампионот тато прасе! А кој е ова? Јас сум прасето Пепа. Еден ден јас ќе бидам шампион во скокање во калливи вирчиња. Да, јас ќе ја тренирам. А, да се биде трениран од еден мајстор. Што си научила? Ако скокаш во бара, мора да ги носиш своите чизми.